Добро вечер. Од Основачко собрание во октомври минатата година на политичката партија Знам, преку регистрација во ноември и февруарски конгрес на партијата ПРФ, Максим Димитриевски стигна до номинација од собствената партија за председателски кандидат. Малку е невообичаен таков политички спринт, ако веќе не сте се пробале во главната трка во која станувате политички ентитет со искуство. Дали всушност Максим Димитриевски со номинацијата за председателски кандидат на најдобар начин се обидува да и помогне на партијата во трката за парламентарни избори, обидувајќи се преку тоа прво председателско полувреме да избори видлив резултат за собствената партија, што ќе биде најдобра препорака за изборите на 8 мај, во кој Знам ќе го има своето огнено крштевање. Има во заднина тука прилично математики кои веројатно подобро објаснуваат зошто заштитното лице на партијата Знам решава наместо да се проба со сите сили во парламентарна кампања да се пресели во она другата за вилата Водно. Какви се неговите шанси? Какви се впрочем и неговите клучни пораки? И што е тоа што ќе го обликува профилот на Знам низ оваа председателска кампања кој ќе рефлектира и на парламентарната кампања и ќе има возможен резултат што веројатно се обидуваат да ги пласира во понатамошната распределба за тоа каде ќе се најдат по резултатот на парламентарните избори. Имаат ли црвени линии? Има ли некакви услови кои се ставаат уште пред председателската трка, а се со имање на ум она другата парламентарната. Дали е лево или десно, или е центар, како се опишува себе си и како тој низ оваа председателска кампања ќе успе да ја опише и да ја истрта собствената партија. Вечер на Вин-Вин, Максим Димитриевски. Добро вечер. Добро вечер и на вас и поздрав до гледачите на Телма. Вие сте третиот во низата на Телма, на која овозможуваме едночасовно интервју во кое ќе ги представат председателските кандидати своите погледи, своите амбиции или своите одлуки или коментарите за некои од важните прашања. Благодарам за тоа и во име мое и на граѓаните. Денеска непресретни, ако интервјуто е договорено од предходно, непресретна пресконференцијата и вашето обзнанување дека сепак јавното обвинителство во Куманово поднело обвинителен предлог, скратено, како се вика, обвинение, ако не е исто обвинение, обвинителен предлог за злоупотреба на службената должност и овластување, за спор околу градежна дозвола и сметат дека тоа за вас беше шанса во одлуката вие да го обзнаните и да го поставите наративот, односно вашата констатација, дека се работи за класичен партиски реваншизам и дека во таа одлука, за тој обвинителен акт, стојат низа актери, некои од владеачката партија, некакви екстензии во Уставниот суд, денеска коментиравте, во основа, дали сте вие надвор од ингеренциите на градоначалник кој има обврска да се ги почитува деталниот урбанистички план кој е донесен во вашиот мандат и да ги брка собствените обврски без оглед дали се работи, како вие велите, за финансиери на СДСМ, били за сосема други градежници кои успеале да стигнат до таа спорна маркичка. Па видете, не ме изненади ова кривична пријава, не знам веќе која поред ми е. Секогаш во избори, пред избори, во кампањи, јас се соочувам со вакви постапки и ова е една во низата обиди на актуелната политичка гарнитура која што владее со државата повторно да се обиде да изврши притисок и тоа воопшто не ме обесхрабрува. Јас сум човек кој што од првиот мој ден како градоначалник, а така планирам да работам и доколку бидам избран за председател на држава, ќе работам исклучиво по закони. Кога имате постапка каде што ви се обраќаат јавни институции, како на орган на локална самоуправа, во овој случај гимназија Гоце Делчев, каде што учат голем број на ученици и дополнително школска амбуланта преку здравствен дом, и бараат од вас како орган на локална самоуправа да го штитите јавниот интерес, тогаш нема двоумење, јас сум должен да постапам така. Чекайте. И сите активности од моја страна се преземени по согласно законот. Дали да речеме, еден градоначалник во чиј што мандат се носи деталниот урбанистички план,
Зградата на гимназијата е стара, јас сум учела во таа гимназија. Зградата на амбулантата е исто така стара, тоа е бил мојот школски диспанзер. И таму сте биле на првите школски контроли, нели? Така. Потребно е светлост за да функционира објектот. Да, ама кога ја планирате маркичката и габаритноста, вие треба да го знаете јавниот интерес. Па не планирам јас, видете, порано имаше градски архитекти, а сега тоа го прават бироа кои што инвеститорите ги плаќаат и поминуваат низ постапка. И сега нели јавниот интерес се декларира во фазата кога тоа е најавен увид. На јавниот увид, овие институции немале можност да дадат своје видување затоа што Министерството молчело за здравство, а Министерството за образование дало согласност без предходно мислење од сама гимназија Гоце Делчев. Се загрозува. Јас наоѓам фактичка состојба и мора да постапувам, Оливера. И камо среќа да се случи да бидам обвинуван за вакви дела, каде што го штитам јавниот интерес и не дозволувам во градот да се создава урбан хаос со вакви градби. Инаку немам пречекорено ниту еден закон, ниту еден акт, но за жал имаме факти кои што укажуваат дека не само оваа иницијатива која што е поднесена или обвинителен акт кон мене од страна на обвинителството спротивно на законот, бидејќи не е утврдена фактичката состојба од господинот обвинител, кој што на своја рака, без при тоа да го запази законот, бидејќи има барање за негово иземање и мора да чека до конечно произнесување на основниот јавен обвинител по нашето барање, на своја рака во истиот ден поднесува ургентно кривична постапка против мене, а при тоа го крши законот и за тоа ќе следуваат дополнителни правни мерки и соодветни пријави и против него и против сите други инволвирани. Но од друга страна имаме и со одлука, квази одлука, која што е донесена на Уставен суд, каде што имате издвоено мислење на уставни суди и за прв пат може би во рамките на овој највисок судски орган во државата, буквално мешање во ингеренциите на локалната самоуправа. Тогаш нека дојдат и нека управуваат со општината. Најбитно е, прашајте ги граѓаните во Куманово, дали сакаат такви објекти таму на таа локација. Сите ќе ви кажат, не, јас сум подготвен. Ова прашање да го поставам и референдумски. Граѓаните секогаш ќе речат не. Прашањето сега вие сте на правна патека, кога тој тип на приговори мора да бидат дадени во фазата пред да се донесе одлуката. Значи, ви интервенирате одлуките кои ги носи Управниот суд, мислењата кои ги дава или ги поништува одлуките Министерството за транспорт и врски и конечно оваа одлука на Уставниот суд се поврзани со еден акт на Уставен суд не е конечна. Само е одлука да, да ја земе иницијативата да биде разгледувана и ставаат времена мерка со која што создаваат облигации на општината да дојде до евентуална штета, бидејќи во овој момент нема никаква материјална штета кон никој нанесена. Моја обврска е да постапувам по законот и јас целата постапка ќе ја спроведам до крај. Управната постапка е во текст и има издадено соодветно решение. Ако ви ги дадам актите да ги читате, барем денеска тоа разговарав со еден од најдобрите професори на факултетот за обштествени науки и правев консултации господинот Кадрију, кој што и член на Устав од суд, кој што точно, јасно и децидно ги дефинира сите тие работи за кој, на кои што ние се повикуваме. Што ви вели Осман Кадрију? Прво ми даде подршка огромна и му благодарам за кандидатурата за председател на државата. Јавно му се заблагодарувам и на него и на тимот кој што работи таму, а дополнително рече дека... Знаете дека Осман Кадрију го троши мандатот во Уставниот суд од тој што му го даде Ѓорги Иванов и предпоставувам дека се обидува сега да пронајде нов председател. Политика, јас не ги доживувам политички тие функции, сепак тоа знаете, се уставни суди. Знаете зашто ви го споменувам Осман Кадрију? Бидејќи, тој гласа за одлуката на Уставниот суд. Јас не знам како гласал, нити имам евиденција кој како гласал, но јас ќе ви кажам што јас разговарам, но без разлика на тоа, ќе се навратам на уште една состојба. Уставниот суд за една иста одлука носи два пати различен став. При мојот разговор со председателот на Уставниот суд, актуелен,
Кога му реков имате судска пракса, добив одговор дека судската пракса на председателката на Уставниот суд не значи ништо. Што како правник поставувам прашање, дали воопшто има познавање дека всушност судската пракса е еден од основните извори на правното во правната постапка. Но видете, ќе оставиме органите да се произнесат, оваа постапка предпоставам ќе биде долга, а многу брзо ќе мора да се произнесе и обвинителството по однос на изземањето на судијата. Па ја отворивте темата во интерес на јавността да ја отворим. Инако не сум загрижен од оваа што го направи денеска, нити е прв пат. Тоа се случуваше и во време на корона кризата, тоа се случуваше и за локалните избори, ќе се случува и сега, може би во иднина, но јас ќе го давам својот максимум. Никогаш вакво нешто да не му се случува ниту еден граѓанин во државата. Видејќи, не може некој на сметка на грбот на граѓаните да создава капитал. Сите тие фирми кои што се наоѓаат во својство на тужители и те како добро имаат профитирано и во бизнисот кој што го работат, а и во минатото во соработка со општината. Дури ден денеска некои од нив добиваат тендери во општината. Тука нема никаква селективност. Но кога бирам помеѓу личен и јавен интерес, секогаш ги избирам граѓаните и доколку не добиев кривична пријава во овој случај од нив како потенцијални инвеститори, сигурно ќе добие по службена должност, ако не постапував од другата страна, од самите институции. Зошто, бидејќи јас сум поставен на позицијата да го штитам јавниот интерес, кој што предходно е утврден во легитимна постапка со уредно стручно мислење од еминентни лица, професори и дополнително се запазени сите постапки. Но кога имате управен суд, кој што си го штелувате како сакате, да прочитате една пресуда на Уставниот суд, каде што вели општината постапува согласно закон комплет, па потоа дава забелешки и на крајот вели да постапите како во диспозитивот на оваа решение, а тоа е да донесете нов правен акт. Новиот правен акт е на сила, донесене, доставене до странките и тие се во управна постапка. Но кога имате предходно прашање во управна постапка, согласно законот за општа управна постапка, должни сте истото да го почитувате и да обрнете внимание на предходното прашање, да го разрешите и дури тогаш да ја продолжите. Можам ли само да заклучам за да поминеме на политика? Може, повелете. Дури апсолутно да не сте во право, во вакви времења, особено пред кампања, секој ќе биде подготвен повеќе да ви верува вас дека се работи за продолжение на една стара политичка битка. Кумановчиња веројатно знаат дури да ја персонализираат. Еден Оливер, еден Максо, еден континуитет, како се вели на судири мајки во предвид. Кои се актерите, кои се претендентите за маркичката? Предпоставувам дека кога е цртан деталниот урбанистички план, никој немал представа кој ќе стигне толку до таа маркичка. За сега да можеме да слушаме дека се работи за финансиери на СДСМ и затоа е толку силен притисокот денеска. Не, Оливера, едно сакам одговорно да кажам овде. Јас како градоначалник на општина Куманово, од првиот мој ден се борам со урбаниот хаос кој што е создаден во градот и наидувам на сериозни потешкоти и ќе продолжам да го правам тоа. Вие барем го знаете Куманово како некогаш изгледаше, а како денеска изгледа кутичка, зградичка и тоа не е убаво и јас се обидувам тоа да го спречам. Имам апсолутна подршка добиено мандат од граѓаните тоа да го правам во нивно име и ќе се заложам себе си, а имам и апсолутно мнозинска подршка во Советот за таквото постапување. Одлуката ја има донесено управниот акт општината, но одлуката за суспендија е на дупот друг орган на локална самоуправа. А инаку адресата кај што тропаат и се обидуваат да извршат дополнителен притисок кој што некого ќе материализира е погрешна. Кај мене тие работи не поминуваат. Пауза за реклами. Да, господине Димитриевски, 7 кандидати, утре завршува рокот за собирање потписи. Очигледно е дека 7 успеа да ги соберат потписите. ДИК ќе ја заврши проверката и ќе ги потврди кандидатурите. Вие сте третиот во тој прв бран кој што успеа да ги собере подписите. Проверував каде, дали е тоа само Кумановската база, дали човекот излезе од сликата дека е тоа регионален феномен и дека сите математики што треба да се проверате, што ќе направи, колку може да земе во втората изборна единица.
Некој од подписите, гласовите покажува дека Струмица има одличен резултат, Прилеп има одличен резултат во подписите, што веројатно во партиските штабови сега на поинаков начин се анализира што е сега тоа чудо што го испуштивме од раце во една непримерна кавга со Максо и сега може да не чини многу повеќе од колку што замислувале во некоја друга ситуација вашите партиски соборци некогаш од СДСМ. Можам ли во овој момент да одземам дека примарното може би не е дека Максим Димитриевски така спектакуларно од градоначалничка столица, преко основање партија, се замесил однедаш дека сега е вистинскиот момент и председателска трка, или сепак вие сте мудро прагматичен, знаејќи ги изборните правила, решавате на партијата на најдобар начин да ја помогнете со тоа што ќе ја одржите во живот во околности во кои правилата за изборно представување се немилосрдни, особено кон новите политички ентитети, тие немаше да ви овозможат на ниједен начин видливост. И председателската кампања, всушност, за вас станува вистинската арена во која можете вешто да одиграте за собствената партија на парламентарните избори. Дали знаете всушност дека откако ќе се потврдат кандидатите за парламентарните избори, тие од 4 април, всушност, до 18 април, неќе може да се појават во кампања за поддршка на собствените председателски кандидати и дека вие, Стефче Акимовски, ќе бидете единствените лидери на партија кои што всушност ќе се шетаат во оваа друштво во име на председателските номинации. Ја сметавте и таа предност меѓу другото? Не сум го имал тоа во предвид. Прво, бидејќи откако ќе бидат потврдени како кандидати за парламентарната трка, тие не може да учествуваат во кампања. Но не сум оптеретен со тоа, бидејќи јас слободоумно влегов во овој процес. Првенствено да се заблагодарам на сите и таму кај што имало еден подписник, тоа многу значи, имаше буквално во сите општини на ниво на целата држава. Особено ми импонира делот лично и ме охрабрува дека имаше подписници и македонци, и албанци, и срби, и роми, и турци, и власи, и од сите етнички заедници. И јас се заблагодарувам на сите тие луѓе. Тоа е потик за мене, оваа борба, од мој аспект, да биде уште почиста, поотворена и со вистински решение да излезам пред граѓаните и да ја барам нивната подршка. Јас влегов во оваа борба да поведам Оливера на избори, а не да учествувам на избори, и тоа ќе го сторам. Ако ме прашате како, исто тоа како што го сторив во Куманово на локалните избори. Со нови луѓе во политиката, поддржани со луѓе кои што имаат искуство, со една нова енергија, бидејќи ние, мене Куманово ме научи како да менаджирам. И јас едноставно само тоа сакам да го спроведам на ниво на државата. Да, се согласувам дека председателската функција не е клучна во државата во однос на извршната власт. Но видите, функцијата е прави човекот, не е прави, не го прави човекот функцијата. Доколку имате човек кој што ќе изгради авторитет на таа позиција и текако председателот е битна карика во оваа наша парламентарна демократија, во која што гледаме дека како секојдневно извршната власт со бич или со камши кудира по законодавната и парламентот, всушност да го изанализирате, вие не познавате 5 луѓе таму, да направите една анкета, ќе ви кажат луѓето не знаат кои ни се пратениците. Никогаш во Македонија не било така. Зошто? Затоа што тие кои што ги извршуваат главните функции, вклучувајќи го притоа и председателот на државата, се слепи послушници на политичките елити кои што владеат со државата и преку извршната власт ги контролираат и партиите и законодавниот дом. Тоа мора, таа пракса мора да се укине. Максим нема никогаш, ама никогаш, еве јавно ветувам доколку бидам избран, да подпише закон со кој што граѓаните не ми се согласуваат. Да ги гледам војниците и да парадирам пред нив, да го газам црвениот килим, а притоа да ја гледам скромната и оскудна опрема во која што се облечени. Да немаат никакви права и притоа да подпишам закона да знам дека граѓаните не се согласуваат. Абсолютно. Видете вие, имаше икс такви примери. Да го земам законот во делот на измените на казнениот законник.
што таму се случи. Значи, имавте договор помеѓу политичките субјекти, со кој што закон се направи не само амнестија за сите оние кои што предходно беа гонети, туку и само амнестија за сите овие актуелни. Еве, нели по тој закон ме гонат? Јас сум прв да се врати на стариот закон и не бегам одговорност ако имам погрешено, а знам дека немам. Но при тоа се амнестира оние што беа, актуелните се само амнестира, се обезбеди кворум од страна на опозицијата и се беше спакувано, при тоа председателот го подпиша. Тоа е недозволиво. Видете, имате луѓе во затвор за смешни обвинувања. Го гледам случајот денеска со Дурмо. Видете, во Тетовската болница беше виновен кабелот, сега е виновна лиценцата. Никој од власта нема одговорност. До кога су таа неказниво? Затоа на Македонија е потребен правен систем со казнивост за сите подеднакво. Не може да направите држава без систем да изградите. Само треба да правиме разлика, може би затоа што е денеска пресно, пресудата од една година и 8 месеци не се однесува за несреќата во на автопатот Струма, туку се однесува на овие прашања. Видите, за злоупотребите. Таму изгина се голем број на наши сограѓани. Тоа требаше брзо целиот случај да се заврши и да имаме одговорност на луѓе кои што дозволи, видете, тој автобус не ја прелетал границата, тој поминал преку граница, некој го гледал тој документ, дали бил фалсификат или не, тоа го утврдува истрагата и се доставуваат докази. Но немате одговорност, видете, Груевски ви замина од државата, никој не одговараше за ништо. А предходно, како велевме, на триумфалната капија ќе ставаме семафори, ќе датираме се што ќе се случува и на крајот сфативме дека едните си замина, другите дојдоа, станаа пософистицирани од преходните, а повторно сега сакаме на следниве парламентарни избори да ја видиме истата реприза во која што предходните повторно ќе се вратат. Не, тука ја знам. За да ја некако дефинираме сликата без да се навредите, не многу информации околу тоа што се ставовите на Максим Димитриевски, кои се неговите погледи на нештата, колку детали знаеме внатре, предпоставувам дека таката ќе даде малку повеќе светло. Но не постои на ниједен начин таа мерка кога доаѓа закон за подпишување, дека вие знаете што е вистинскиот став или позиција на граѓаните, оти тоа на другата страна, во длабоко поделено општество, секогаш има за и против. Да, кампањата ќе послужи, постои сондажа. Кампањата ќе послужи да видиме моралната вертикала околу клучните прашања на председателскиот кандидат. Дека тоа нема да бидат само флоскули. Ке ве прашуваат за прилично прашања кои се релевантни од надлежноста на председателот. Мислите ли дека кампања е доволна да стекнат малку повеќе слика за вас, кои се вашите политички сидра? Наспроти, еве сега доминантниот впечаток, Максим Димитриевски. Што е тоа? Не на бугарите, дуи на пауза, и да изградиме одговорни институции во кои парламентот ќе биде вистински парламент, извршната власт ќе биде одговорна власт. Ке сакате ли да побегнете од толку скромни пилари за кои што се темелат на изјави кои досега сте ги давале? Вие сепак сте биле градоначалник, не сте биле ниту во извршна власт, не сте биле ниту во парламент, и дали... Не бев во парламент. Да, бев и председател на Комисијата за одбрана и безбедност на државата, Стево Пендаровски ми беше заменик во Комисијата, да. Актуелниот председател на државата. Тоа е 2016-та, помалку една година до локалните избори, 2017-та година. Но не гласав за уставните измени и не бев дел од тоа сценарија. Колку сакате да проширите во сликата за себе од овие пилари за кои што јас сега зборувам, кои се некакво мемо од изјавите кои што сте ги давали? Видете, сите мои изјави си чисти, јасни и децидни. Во делот на предизборната програма, мислам дека не е моментот да ја отворам, бидејќи ќе навлезам во прекршување на законот. Но, видите, спомнавте ингеренции на председател. Таму се напишани се сите во уставот, тие се ингеренциите. Меѓународната политика, врховниот командант, градење на добри односи, прво,
со соседите, дополнително во меѓународната заедница, стратешкиот пат на Македонија се знае, сме во НАТО, Европската Унија е патот, но на Македонија треба само одржливост и требаат институции, стабилна држава. Што тоа значи? Кога ќе ви дојде законот, ако не чини, да им го вратите назад да се преиспитаат, бидејќи секој има право на грешка и има право да се преиспита. Но за жал кај нас, кога председателот размислува поинаку, му се замерува во политичката партија која што е на власт, а тој не сакајќи да се огреши кон нив, што е случајот со Пендаровски, всушност не смее да и прекоси на власта и да и врати закон и да не се согласи со едно решение. Да не зборувам за икс други и примери кои што ни се случува и ни с кои што поменува. За тоа конечното мислење ќе го дадат граѓаните на престојните избори. Јас сум човек на 48 години кој што има богато политичко искуство како партиципент во органи и тела на една од најголемите политички партии во државата, која што беше државотворна партија, а сега во моментов е во слободен пат во безвоздушен простор и губи на сите нивоа поради тоа што дозволи да ја водат такви луѓе какви што ја водат и да импровизираат. Видете, со државата вие не можете да импровизирате. Тие создадува систем на вредности во државата, каде што секој граѓанин денеска е фрустриран и дополнително смета дека ова е приватна творевина и собствено акционерско друштво на поединци. Не мора тоа да го разбиеме. Зошто? Нас ни заменуваат секој дневно младите луѓе, а немаме со кого утре да изградиме иднина, тие ни ги требаат тука. Затоа, ќе влеземе во процесот, значи, прво и основно начало развој, стабилен, одржлив развој, самоодржливост, здравство за сите, образование по потреба, националната потреба, производство на кадри кои што ќе ни останат тука, но и ќе им дадете право на младите луѓе да бидат одважни да носат одлуки. Мојот пример во Куманово покажува дека на секој млад човек кој што дадов можност да реагира, дали во јавно предпријатие, да менаджира, пардон, дали во јавно предпријатие или пак во некој сектор во општината, во најголем дел покажаа резултати, се најдоа во тоа и граваат. Затоа ние научиме како се менаджира успешно со општина, затоа имаме толков голем број на проекти. Јас не можам да кажам дека Куманово е Мека и Медина, бидејќи многу беше запоставено. Ако се продолжи со овој континуитет и ќе биде еден ден вистински европски град, зошто да не го направиме тоа во целата држава? Дополнително, председателот треба да го доби, го влече својот авторитет од граѓаните, бидејќи единствен кој што е биран директно на ниво на држава како една изборна единица од сите граѓани и таа политичка тежина всушност му дава дополнителна сила во делот на насочување на субјектите кои што менаджираат со државата без разлика дали е ВМРО, СДСМ, ДУИ, Алијанса или било која друга политичка партија. Мислам дека во одлуката колку е многу корисно да го направите овој чекор во интерес на собствената партија и резултатот, ве охрабруваат анкети кои се имаат и малку поголема динамика, кои се правеа во некаков континуитет и кога се тестираше вашата председателска кандидатура е најневератниот можеби ребус. Човекот тешко може да помине во да се пласира од првиот во вториот круг, но кога би се пласирал во вториот круг, тука ставам три точки, и тоа е приказната што веројатно опишува... Ки победи двата кандидати, така? Тоа предпоставам ситуацијата што опишува дека кајва се опфатот цело е кога има се, што може да биде комплимент за резултат, но може да биде проблем да препознаете што всушност точно гледаме кога зборуваме со Максим Димитриевски. Дали да речеме учите да станувате внимателен и дека ќе дојдат прашања од типот дали генералот Арсовски, кој што е меѓу основачите на партијата, кој што ја напушти армијата, не доби НАТО сертификат, председателот на партијата сега се трка за председател, е сосема легитимно прашање, а што ако дојдете во Вила Водно и сакате да го ангажирате генералот Арсовски? Видете, прво,
да расчистиме за генералот Арсовски еднаш одговарам и сега ќе одговарам и веќе нема да одговарам на тоа прашање. Човекот е војник од кариера, професионалец, кој што не ја напуштил армијата. Туку замина во заслужена пензија. Да. Не само генерал Арсовски, срамно е за државата, а уште попогубно е за Министерството за одбрана и за Врховниот командант, што дозволија се уште да тлее едно отворено прашање, зошто не е добиен НАТО сертификат, а во меѓувреме да имате правосилни судски пресуди со кои што луѓето докажуваат невиност. Се поставува прашањето, зошто некој не добил НАТО сертификат, а предходно Македонија му дала строго доверливо и држава тајна тоа што сум го имал и јас своевремено како председател на Комисија за одбрана и безбедност. Значи, државата ви верувала, а потоа не ви верува. Па се направи политичка смена во војничкиот врв за да се остави простор на други луѓе за да влезат на незаслужени позиции. И тоа беше направено селективно. Времето тоа ќе го потврди. Да, времето ќе го потврди. Не, сакам таму, да речам да бидеме фер. Таму има конверзација. Тоа не се домашни одлуки, НАТО сертификатите НАТО не се нема произнесено. Не се привилегии. Видете, НАТО се нема произнесено по оваа работа. Јас го имам разговарано ова со еминентни странски амбасади, неам добиен одговор на ова прашање. А верувајте ми, не само Павле Арсовски, било кој друг доколку се докаже дека постои таква можност и не исполнува критериуми за НАТО сертификат, но врз база на докази, секако дека ќе замине од местото каде што е во знам. Првенствено се работи за морални луѓе. Зборуваме за генерали, луѓе од кариера кои што работеле за оваа држава, војувале за оваа држава. На шара на многу места и си дозволувате да ги бламирате. Зошто? За ситни политички калкулации, каде што ќе оставите на тој начин простор на некои нови, кои што ќе дојдат на нивните места. Доволно беше, помина времето. Тоа беше предходното време и ова. И сега треба да гледаме многу подалеку. Да ги бираме генералите кои што ни се во армијата како политички подобни и неподобни. Тоа се луѓе од кариера, значи мора да постои систем на кариера и да ги добиваат заслужено своите звезди на војничките епалети, да, кои што ги носат. Затворајки го во прашање, спомнавте, мојата намера беше да, сосема друга, да ви направам споредба што евентуално се ви прашувале, затоа што... Ме прашавте за анкетите. Сакам не, да ги прашав, констатирам. Добро, еве, ако не, ми дадете минут. Не е вред да ги коментираме. Добро. Дозволете, дека сепак не е вред. Само ќе кажам дека многу анкети излегува во јавност. И сите анкети се користат од страна на субјектите за креирање, не за сондирање на јавното мислење. Конечната анкета ја даваат граѓаните на избори и таа ќе ја видиме. Јас не се согласувам со вас, не ви е точна анкетата. Значи, Максим Димитриевски, заедно со својот тим, со својата програма, ќе ја добие поддршката во првиот круг и вториот круг ќе извојува убедлива победа и тоа во задоволство на сите, со подршка масовно од граѓаните на Македонија. Кој е вториот со кој би трчале втор круг? Кој сака некој. Мене се исто ми е. Ние ќе одиме врз база на програми, врз база на убедување. Тие ги имаат партиите. Јас зад мене имам една нова, брзо растечка партија, нова на политичката сцена, но затоа ги имам граѓаните, кои што недвосмислено, не во редици, како што тоа некои сакајчи да покажат моќ и сила од аспект на фрустрација се надпреварува, доаѓа и дава поддршка за мене како кандидат. Јас таа граѓанска волја ќе ја почитувам и затоа ќе се насочам максимално кон овие избори и ќе го дадам својот максимум, а на крајот на денот граѓаните ќе имаат право и ќе одлучат. Ајде малку другата трка. Поминавме различни времиња. Изгледа дека оваа сега та големата за 8 мај повеќе ќе наликува како таа 2006-та. Ги отфрлам сега додавките дали вие ќе одиграте перфидната улога во однос на браќата од СДСМ. Можеби повторно ќе речат дека сте понтонскиот мост како и Тито Петковски, но анкетите јасно покажуваат дека
ќе се вратиме кон резултат каков што имавме 2006-та, во која НСДП и ВМРО-НП со 7, односно 6 пратеници го разбија тој монопол предходен во парламентот, па потоа пак влеговме барем на македонска страна во две големи коалиции, потполно затворено за други малиот пробив, сега го направи левица. Препознавате ли дека од тоа што го зборувате, кога се опишувате себе си, по уверување сум социјалдемократ, но и одам и малку десно затоа што имам право да бидам патриот. Каде сте ги учеле тие школи дека кога себе си ќе се опишувате патриот, тоа значи дека поминувате линијата и одите десно, зашто било кој левичар не е и патриот? Не. Значи, ја не сметам дека патриотизмот е десно, тоа или го имате во себе, се раѓа со вас и се надоградува во животот, или воопшто го немате. Така се опишувате, видите, дека... типично за секој македонец, не само за мене. Ние сме патриоти во душа, видичи, да чекаме на останатите околу нас во соседството да создадат независна држава Македонија, ние немаше денеска да ја имаме. Оваа држава ја создадоа нашите предци, кои што беа мотивирани од патриотизам и желба да создадат собствена држава. И јас воопшто не се чувствувам десно во делот на патриотизмот. Јас само се однесувам искрено како и сите останати граѓани. Јас не измислувам, вас ве цитирам, затоа велам дека ми е чудно кога споменувате патриотизам. Во делот на десната реторика, која што се употребува повремено, тоа е само еден соодветен реципроцитет на сите оние обвинувања кои што доаѓаат од надвор, а во одредени моменти и од натре. Бидејќи ние имаме право како граѓани на реципроцитет. Инаку, моите политики по однос на социјалните политики, дури и делумно економските политики, се лево. Но моето сваќање е дека за да помогнете некого со социјална помош, со пари од граѓаните, истиот треба да вложи одреден труд за тие бесплатни пари кои што ги добива, бидејќи во спротивни, вие создавате еден систем на неработници. Видете, не може во Обштина Куманово 18.000 невработени на список, а секојдневно се бараат вработени, никој не сака да работи. Сите примаат социјална помош. Па ние не сме Кувајт, ние сме Македонија. Значи, нашите ресурси се многу помали, но имаме ресурси, ако правилно ги употребиме, може и како да ја валоризираме државата и да го подигнеме BDP-то и да дојдеме до самоодржливост. Но ние сега ги делиме преку социјални трансфери парите на сите. Зошто? Со тоа купуваме не само социјален мир, туку и партиска послушност, бидејќи таму списокот кој што го гледат луѓето, кој се наградува, се наградуваат добар дел на партиски членови. Еве сега ја гледав репортажата за македонски шуми. Значи, видите, имате луѓе во системот кои што не примаат плата и со право се бунат, од друга страна им ставате луѓе кои што се порамковен, нити доаѓаат на работа, а исто така ги уживаат сите права. Во Обштина Куманово нема таков случај, но имаше кога дојдов за градоначалник. Видите, Македонија не може да се менаджира на ваков начин како што се менаджира, бидејќи се се става по тепих во континуитет и подединци ја приватизираат и ја узурпираат. Последен момент е овој да се стопира таквиот процес, а верувам дека граѓанинот веќе е освестен и премногу фрустриран. Најголемиот проблем е што не им верува на политичарите. Затоа ние сакаваме да формираме граѓанско движење, но по закон морате да регистрирате политичка партија. Знам и стана движење, знам за наша Македонија. За кого? За државата. Од граѓаните за граѓаните. Со тој концепт ќе излеземе на изборите и мислам дека ќе има сериозен резултат и нема да бидат бројките како во времето во минатото на Тито Петковски, бидејќи не се споредуваме со тие бројки. Колку и да бидат, концептот ќе биде друг. Знам нема да биде привезок на никој. Знам ќе биде самостојна партија со самостојни услови на работење, со самостојна програма и со претходни услови со кои да е идниот коалиционен партнер во власта, а може би и ќе останеме во опозиција. Ние тие пораки ќе ги примеме од граѓаните за време на изборите. Која и бројка да ја освоите, да речеме, според тоа што го зборува лидерот на опозицијата на конвенцијата на која избира Гордана Силјановска, ги опиша
двајцата против кандидати во председателската трка како играчи за СДСМ. Кандидатот на Левица и кандидатот на Гром Стефче Кимовски. Вас не ве коментира. Дали не мислите дека на ВМРО ДПМН помалку може да не му се допаѓа ова крадење од наративите за кои што сметаат дека се нивни и само нивни тие десно, но во основа дека начинот на кој што вие ќе се профилирате за ВМРО ДПМН ќе биде добра порака дека е сосема нормално на Максим Димитриевски да му понудат по изборите во составањето на влада да ги спаси од ситуација да зависат од левица или не знам кој, а притоа по искажаните ставови да изгледа логично дека имаат некакви заеднички допирни точки. Кои се тогаш условите кои вие ќе ги поставите за да не бидете понтовски мост еве како на СДП 2006? Видите, ова вода во која што ние сите денеска живееме ја заматија тие актуелните и тие предходните. И тие треба да си кажат едните за другите себе, дејќи ние сме нови. И сметам дека тоа е максимално коректно. Но еве ќе следното суштинско прашање за државата, ние повторно ќе дадеме одредено решение, како што тоа предходно беше по лидерската средба, слободно нека си го земе лидерот на опозицијата, нека го искористи како плагијат, ама барем да се реши одреден проблем. Македонија мора да оди напред. Тоа е суштината. Ние мора да градиме добри односи. Но видите, погрешен е потегот да се бркаат гласовите вон границите на државата. Нема потреба ние кандидатите во Македонија за председател, иден председател, врховен командант, да бркаме подршка надвор. Ние треба нашата подршка да ја бараме тука. А денеска гледам безброј слики од кандидатите, час и чест за актуелниот председател, чие што актуелна обврска е да го прави тоа. Ја бркаат подршката надвор во странство. Какви се тие средби? Македонците ќе гласаат, албанците, србите, ромите, власите, сите граѓани на Македонија. Нашата подршка треба да дојде од тука. Ние мора да научиме, конечно, бидејќи одамна пораснаме и поминаме 18 години независност, дека сами треба да си управуваме државата. Дека веќе и странските амбасади и дипломатските конзуларни представништва највлијателни се уморни од нас во континуитет да се повикуваме Калето рече тоа, оваа друга амбасада, Европската Унија рече тоа. Тие се тука да ги представуваат нивните држави и нивните интереси. Ние сме стратешки партнери со нив. Тоа е конгрес на сестрински партии, знам дека алудирате на посетата на Србија и така натаму. Но суштината е вие да ја добиете поддршката тука од собствените граѓани, тука се бара поддршката. Инаку, од аспект на делување понатамошно на знам во политиката, јас само една работа јавно можам да ветам, дека секој еден граѓани во однос на односот на знам кон него ќе биде секогаш на чисто. Зошто? Затоа што секогаш ќе биме транспарентни, отчетни и одговорни на сите нивоа на власт кои што ќе ги добиеме да ги извршуваме од страна на граѓаните. Впрочем и тимот на луѓето е таков. Значи, внатре во тимот ме прашуваа долго време, а кој тоа е со Максим? И ете ги видуа луѓето деломно и уште доаѓаат нови луѓе секојдневно. Значи, имате, го споменавте генералот, ја имате поранешната пратеничка Бендевска, значи го имате доктор Циривири Јасмин, Катерина Тодоровска, професорот Карапејовски, генералниот секретар господинот Минчев, Петрушевски, Филков и икс други лични авторитети кои што немаат ни една дамка за днив. И тоа ќе биде само дел од тимот кој што ќе излезе значили, пред граѓаните и ќе побара подршка. Значи ли се уште според распоредот на некакви стари кадри на СДСМ тоа дошепнување или чудно прашање Црвенковски ли стои зад ова или ова е навистина некаде слободни стрелци кои се обидуваат нешто да направат откако решиле да се збогуваат со својата партија? Видете, не се слободни стрелци, ова се сериозни ауторитети. Не ги подценувам во смисла на тоа дали зад ова стои Бранко Црвенковски или сепак ова се одлуки на луѓе. Да ви одговорам, организирани стрелци во една организирана структура, може би не нема многу.
но сме добро организирани, правилно распоредени. И така ќе направиме многу подобар резултат. Некогаш и не е толку битно колку е голема партијата. Многу е побитно, а тоа е немерливо, особено во делот на проценката на врховниот командант. Тоа е немерливо колкав е моралот во редовите на армијата на сите тие активисти. Вие на бојно поле можете да проверите се, но само моралот е немерлив. И не секогаш што е докажано низ историјата дека помалите организации ги победувале поголемите. Зошто? Затоа што големите се празни. И тоа ќе се случи на овие избори. Јас ги охрабрувам граѓаните да се приклучат секако на оваа идеја и на оваа наша заложба, но при тоа и ги разбирам граѓаните дека се поприлично резервирани, бидејќи сакаат да слушнат кои тоа сме ние и кој е кандидатот за председател во овој случај. Јас кој што сака да ја превземе најодговорната позиција, не на водно, и вилата на водно, бидејќи мене тоа воопшто не ми е битно, туку одговорноста со авторитетот кој што ќе ви го изградат со изборот граѓаните, да бидете контролор на власта. Рекоме нема ингеренции, па видете што се случува во една Србија. Има еден ист устав, ама видете, работите се поставени поинаку. Вучич е тој кој што ги контролира процесите во делот на извршната власт и ништо не може да му помине без да даде одредена согласност. Не сакам да ја персонализирам позицијата председател, но од друга страна, да ви се случуваат истите процеси низ кои што до сега поминувавме со председатели кои што ке климат глава. Не го разбирам со Вучич? Еве, ке ви го објаснам. Како добар пример? Ке ви го објаснам. Значи, рекоме, имаме ист устав со Србија? Немаме. Сличен. Значи, ингеренциите му се слични како на нашиот председател. Но видете? Нивниот председател процесот може да остане и председател на партијата и оттаму ја влече целата моќ, таму може да контролира се. Не ви треба партија ако немате држава. Што ќе ви е партијата? Мене ми е побитна државата отколку партијата. Јас имав работа предходно во СДСМ кога беше државотворна партија. Учев и се надоградував таму. Но таа истата моја СДСМ која што беше државотворна се трансформираше во партија која што го избриша асном од уставот. Видете, основните начела во статутот на партијата, прочитајте ги убаво, ќе видат, се пркосат со сите одлуки кои што беа донесени предходно во изминатите 5 години. Зошто? Поради да одиме кариерите на поединците. Ке мора да одиме на реклами, не го избриша асном, туку променија што од асном ке остане во преамбулата, да бидеме прецизни. Да, и ние станаме граѓани од втор ред, македонците. Да, граѓани од втор ред. А кои направете, се граѓаните од прв ред? Направете, значи, направете анализа во јавноста, прашајте го секој македонец и ќе го добие тоа чувство. Граѓаните од прв ред се само политичката елита. Во ДУИ, актуелната власт или раководството на СДСМ, инаку и во едната и во другата партија, има прекрасни членови и луѓе кои што многу ги почитува. Пауза за реклами. Господине Димитриевски, нема да кажам ништо битно ако речам дека очигледно Куманово е вашиот бастион. Дури ако направиме преглед по собирањето потписи за председателските кандидатури, може би останатите дури и го одбегнува Куманово за да не се тестираат. Таму имате резултат колку другите заедно кои што собира потписи. Зборувам сега за Куманово стрикно. Не знам што очекувате во смисла на резултат. Гледам едно, освен лидерот на опозицијата кој што отворено лицитирал дека 7-7 ќе биде резултатот за Левица и знам. Потенцирајќи го и својот резултат, доаѓаме до тоа дека ако би избирал веројатно првата врата на која ќе побара партнерство или коалиција, би требало да биде Максим Димитриевски, односно партијата Знам, и со тоа веројатно ќе сметаат дека и го нанеле завршниот удар на Бихачка. Дали вие себе си сега во овој момент се доживувате исклучиво
како партија која треба да ги собере крајно незадоволните од СДСМ и очекувате ли во изборната кампања за СДСМ да биде малку потешко наместо да полемизираат со својот архетипски политички непријател ВМРО-ДПМН, сега имате една отежувачка околност каде што со повеќе страст, непристојни зборови, најчесто се изведува кампањата против браќата. Така изгледа локалните избори, да речеме. Најпрво да ви одговорам, останав должен одговор за поранешниот председател Црвенковски. Со прашање. Го почитувам многу. Дали го видовте да се подпише на мојата подаршка за кандидат за председател? Одамна Црвенковски не направил ниту еден јавен гест. Значи, го почитувам многу, но секоја подршка е добре доедена за мене, вклучувајќи и неговата. Но тоа е лично негова одлука. Знаме нешто ново и ние се надоградуваме и растеме од ден во ден. Тоа бројките го покажуваат. Што се однесува до бројките во парламентот, јас со бројки не лицитирам. Мене ми се битни и нам ни се битни граѓаните. Колкав број на гласови ќе освоиме? Прво, јас како председателски кандидат и ние како политичка партија на следните парламентарни избори. Но преговорите за власт нема да се водиме од аспект кој тоа министерство ќе го добие или ќе го земе, туку првенствено под кои услови ќе биде склучен следниот договор за коалицирање доколку ние бидеме составен дел на едната коалиција. Нема да има непринципиалности како сега, ниту пак одстапки како сега, да се продаде се со цел да се обстане или остане на власт. Добре. Но факт е дека мора одредени поединци во политиката за секогаш да си заминат од неа, бидејќи многу лошо менаџираа со оваа држава. Смеам ли да заклучам дека Бесмалку се портретирате себе си, дека е полесно околу некои стојалишта со ВМРО-ДПМН да се договорите? Не. Јас да ви кажам, за мене и ова актуелно раководство на СДСМ и ВМРО се еднаков знак на еднаквост. И при евентуалното идно коалицирање, буквално ќе се водиме од нашите програмски определби. Го кажав тоа, дека ќе излеземе со една сериозна платформа, за која што ќе побараме да биде подпишана и поддржана првично од сите наши идни преговарачи за евентуално партиципирање во власта. Во спротивно им ги и така исто владеат и знаат како да владеат на начин ваков како што граѓаните ги чувствуваат 30 години. Какви преговарачи за идно? Па нека си бидат заедно во коалиција, а ние ќе бидеме конструктивната ќе бидете избрани за председател, а некои други ќе преговарат. Не. Не разбрав, значи, затоа што ме велите нашите преговарачи. Јас на позицијата кандидат за председател не се кандидирав за да бегам. Јас се кандидирав за да преземам одговорност и да се обидам од тоа позиција да ги сплотам и спојам граѓаните исто така како што тоа го правам во Куманово. И тоа прилично успешно. Видите, моите проекти најуспешни во Куманово не ми се имаме време граби. Сега не имаме. Само да ви кажам, најуспешниот проект ми е кога ќе видам 10.000 млади македонци и 2-3.000 млади албанци на плоштад како на концертот на Туна, Next Time и други групи пеат и играат заедно. Но главниот проблем е кога ќе почнат да комуницираат по младите генерации помеѓу себе, говорат на англиски јазик и не се разбира затоа што нашите деца се разделени уште од забавиште, а ние се бориме за создавање на мултиетничко општество, а всушност креира биетничко општество на политичките елити кои што се на власт во континуитет дуи 20 години, кој што едноставно си го зема и го отфрла кој сака. Никогаш во Македонија нештата повеќе по појавување на знам на политичката сцена нема да бидат исти. Зошто? Затоа што секогаш ќе бидеме конструктивниот дел од идната власт или идната опозиција која што ќе функционира врз база на предходно договорено и ставено на хартија. Така функционира. Ако не влезете во вториот круг, предпоставам ќе биде очекувано дека ќе барат јавно да се произнесете. Партијата
кого ќе препорача или поддржи во трката во која не е Максим Димитриевски. Видете, овде и тоа е некакво кажа... барањето морална точка, па можно ли да тој степен, ако биле персонални кавгите во СДСМ, биле такви со Зоран Заев, вие велите, идеолошки се разделивме со него, СДСМ е друга приказна, потоа почна да тоне. Сепак, дали не, во таа одлука видете, за вториот круг... Видете, да расчистиме околу кавгите, никогаш не биле персонални. Мојата сериозна кавга со раководството на СДСМ започна кога почна да наликуваат на времето на Груевски. И јас моите ставови јасно и гласно ги кажам на една од седниците на извршниот одбор, пред, тоест по изборот на актуелниот председател за држава. Чашата ја прели интервјуто за БГНС и нашите недоразбирања никогаш не биле лични со никој. Јас со тие луѓе сум соработувал, но видите, сум соработувал и сум дал допринос да дојдат на власт. Моја обврска кон граѓаните е да исправам грешката и да ги тргнеме од власт, бидејќи лошо менаджираат со државата. Инаку, пазарот политички нема да се прави по кабинети, ќе се прави пред граѓаните и за сето тоа граѓаните ќе бидат информирани навремено и ќе знаат. Едноставно, ќе правиме коалиции кои што ќе сакат да ги сближат граѓаните, дополнително да го дефинираме мултиетничкото општество и реално да го градиме, да го користиме мултикултурализмот, но притоа македонецот да не се чувствува обесправен или како граѓанин од втор ред, како што тоа некои поединци им го наметна. Видите, видите, кога имате, ви никнуваат во време на избори, пред избори, видите реториката која што е многу актуелна. Па ете, ке му ги смалиме ингеренциите на председателот, па ајде би етничка држава, па нови права, па граѓански концепт на устав и така натаму и така натаму. Видите, нашиот устав има уставен континуитет, без разлика што претрпел измени. Истиот има континуитет и се стои во уставот напишано што било и како било. Ме гледате, а не ме гледате. Ова ми е безмалку научено. Значи, ако мојот колега Таравар... Граѓански концепт на устав ќе направи граѓани од втор ред. Дозволете ми да довршам. Значи, ако мојот колега Таравари вели дека најдобро е да го вратиме уставот од 70-тите, а зошто да не го вратиме уставот од 90-тите? Значи, тоа е предмет на анализа на експерти и луѓе кои што учеле школа за таа работа. Па да се чуе стручното мислење, јавното мислење, анализите, сондажите, но не од сите оние аналитичари кои што во континуитет последните години ги гледаме како врвни експерти кои што ни наметнаа теза за мултиетничка држава која што е феномен и не постои такво нешто. Ние градиме мултиетничко општество. И јас сакам, како иден председател на Македонија, да бидам председател кој што ќе управува со едно мултиетничко општество, во кое што граѓаните, првенствено, ќе имаат еднакви права, но ќе имаат еднакви обврски. А нема да имате екстериториалност на одредени делови на државата, и места во државата каде што ќе владее власта и ќе се применува или нема да владее власта. А во моментов владее еден општ хаос во делот на правосудството и она што значи правна држава. Значи, видите, ние чекавме да ни дојдат од странство одредени тешкаши, разбирам, дипломати. Разбирам дека сакате да кажете што... се што сакаат луѓето да чуе. Не, јас не да кажувам се. Но... Јас буквално верувам во секој мој збор кој што го кажувам. И ако добијам шанса, тоа и ќе го реализирам. Зошто, бидејќи граѓаните се преуморни од сето ова што им се сервираше во континуитет, а всушност под тепихот се работеше нешто друго, и за овие 30 години никнаа луѓе кои што ја поседуваат оваа држава од сите аспекти. Тоа е тоа. Имам многу повеќе, ако ми дадете повеќе време. Благодарам, нашето време истече. Како се, ова е формат во кој што ви даваме шанса да се, да се представите во периодот пред избори, инако имав
безброј подпрашања за кои може би во други околности би сакала да разговараме, но едноставно вака ќе изгледат работите предизборна кампања и разбирам дека е многу тешко да се фаќаме за детали и да се објаснуваме кога вие, не јас, одите на избори во изборна кампања и е веројатно потребно да кажете тоа што луѓето сакат да го чујат. Не. Значи, јас ви стојам на располагање во секој момент. Верувам, ке имаме можности во рамки на кампањата, кога многу повеќе ќе зборуваме и за конкретно. Делскиот кандидат Максим Димитриевски. Пријатно останете на Телма телевизија.